ВМРО ДПМНЕ и официално ќе ја подржи кандидатурата на Данила Арсовска за градоначалник на Скопје. По извршниот и Централниот комитет на партијата, лидерот Христијан Мицковски на пресконференција ја потврди информацијата, но и официално не кажа дали неговите коалициски партнери, Алијанса за албанците и Алтернатива, ќе ја дадат подршката на Арсовска, иако се поизвестно дека тоа ќе го направат откако денеска и ти имаа средба со неа и за истата информираа. Јас зборував од името на ВМРО ДПМНЕ. Идниот градоначалник на градот Скопје, Данило Арсовска, достави до ВМРО ДПМНЕ програма, визија, стратегија. Разговаравме околу иднината во следните 4 години на градот Скопје и ВМРО ДПМНЕ денеска на седница на извршниот и Централниот комитет донесе многогласна одлука да ја подржи Данило Арсовска за иден градоначалник на градот Скопје. За другите политички партии ќе треба да ви дадат одговор тие, представниците на тие. Инаку денеска донесе ВМРО ДПМНЕ одлука за уште 10 други градоначалници кои што во текот на утрешниот ден на пресконференција ќе бидат соопштени со македонската јавност. Меѓу останатите имиња кои неофицијално се спомнуваат за кандидати на најголемата опозицијска партија и градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, со кој иако партијата за одредени прашања имаше разидувања, не се исклучува можноста повторно да му ја дадат поддршката за нов мандат. ВМРО ДПМНЕ ќе има свој кандидати во Бутел и Газибаба, а кои ќе бидат поддржани од Алијанси и Алтернатива. Мицковски пак денеска најави дека нема да кандидираат во Чаир, Тетово, Гостивар, Струга и Дебар, каде нивните гласачи ќе ја дадат поддршката на кандидатите на Алијанса за албанците и Алтернатива. Наспроти оваа коалиција, која од пред некој ден беше и официализирана, од друга страна пак премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев и денеска посочи дека има одлична соработка со неговите коалициски партнери ДУИ, БЕСА и ДПА, но и тврди коалицијата е стабилна. Јас верувам во голема победа на нашата коалиција. Затоа што коалицијата е стабилна, затоа што коалицијата е единствена, имаме одлична соработка со ДУИ, како што имаме и со БЕСА и со ДПА, помала партија, и секако подршката взаемно ќе се ја довериме и ќе се ја дадеме, затоа што така веруваме дека многу подобро ќе им служиме на граѓаните, пред се заради тоа што сме и централна власт, која што се справува со секаков вид на предизвици на централно ниво, а заедништвото пресликано на локално ниво ќе биде само капацитет повеќе за полесно да се справиме со предизвиците на локално ниво и да имплементираме колку што може повеќе проекти во иднина. СДСМ пак веќе најави дека во наредните два дена ќе ја заокружат листата на сите кандидати за градоначалници, меѓу кои останаа како енигма оние за поголемите градови како Куманово, Струмица, Центар, Битола. За Скопје пак веќе е јасно дека остануваат со старо новиот кандидат и се уште актуелен градоначалник Петре Шилегов. Левица пак застанува позади Петар Георгиевски, а од независните досега позната и Ана Петровска од коалицијата Зелен Хуман град. Кандидатура за прв човек на метрополата најави поранешниот пратеник на НСДП Мир Јосифовски и адвокатот Александар Тортевски, кој веќе се во фаза на собирање подписи како независни кандидати.